Маглата која за прв пат оваа задоцнета есен се спушти над Кочани влијаеше за постудено време кое пак го намали прометот на пазарот во Кочани. Пазарџиите главно брзаа да го купат најнеопходното и да побегнат од магливата атмосфера. Дотолку повеќе што кога е магливо во Кочани и загаденоста на воздухот е со поголема концентрација. Вообичаено за овој период од годината најмногу се купуваа витамински производи, како јаболка и јужно овошје. И тоа по нешто пониски цени од оние во трговската мрежа. Дел од граѓаните кои го одложиле ставањето зимница денеска купуваа зелка и карфиол. 20. Па добро, така мора да биде, деца. Ако ценеш работа, не се исплаќа, али мора да се живее. Ние сме земјоделци. Од тоа живееме. Зимница, да испржеш така у брашно, па у јајца. За се, и за мусака бива. Попари го, ред мелено месо, после кисело млеко и јајца. Поголем промет од вообичаено забележаа и собирачите на чаеви кои нудеа мајчиња душица, кантариона, ајдучка трева и други лековити билки по прифатливи цени. Чаеви има разновидни, секакви имаме. Ајдучка трава, босилок, нане имаме. Па после имаме тука невен имаме, мајчина душица имаме, камилица има. Сите комај редовно одат, убави се чајото, тазе, свежи се. Божјиот дух е обичен чај тај, тај не е горки, тај е обичен чај. После пилино е за желуднико, после ова жалфија, тај она исто за грлото, многу убава е, пријатна. А ова ајдучката трева е многу универзална, бива за се. Оревите годинава забележаа помал род во споредба со претходната година, особено во рицко-планинските реони, каде пролетта слана ги попари што туку развиените дрвја. Меѓутоа, во полскиот дел од општината не беа регистрирани штети, што значи дека сепак нешто се собрало. А орасите 200 динара половин кило, 400 динара кило тоа. Ја мислам дека е нормално. Оти ланската година беа до 800 динара, претходната година, сега е, мислам, таа нормална цена. Ораси се служат за се. Нема слатки работи што се прават без ораси. У се нешто се става и ораси. А иначе се корисни они, мислам, да се крши така и да се јаде по едно орашче, две на ден. Студеното време го зголеми прометот на конфекциски производи, особено зимска облека и гардероба.